дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Во Охрид одбележан 9 мај, денот на Европа. Европската унија е значена за стабилноста на Балканот, вели првиот секретар на амбасадата на Унгарија во Македонија Смогле. Руската Федерација и Македонија имаат одлична соработка, вели рускиот конзул Велимир Стојковски. Денеска се навршија 2 години од настаните во Кумановско дивонаселје. СВР поднесе кривична пријава поради фалсификување или уништување на деловни книги. Одржана крводарителска акција во Охрид. Учениците од Христо Узуно во посета на финансиските институции. Најмладите охридјанчиња рециклираа со имагинација. Културно-уметничкото друштво Dream Call од Вевчани со концерт одбележа 70 години организиран фолклор во Вевчани. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрај нив и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Девети мај, денот на Европа, достојно одбележан во Охрид и во Македонија. Две години по дивонаселје. Војна парада во Русија. Девети мај не подсетува на тоа кон што се стреми Македонија години наназад, истакна замени градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев во своето обраќање по повод одбележувањето на Денот на Европа 9 мај. На свеченоста свое обраќање имаше и првиот секретар на амбасадата на Република Унгарија во Македонија Гјулај Смогле, а учество зема и учениците од Основното училиште Григор Парличев. Одбележан Денот на Европа 9 мај во Охрид. На свеченоста присуствува првиот секретар на амбасадата на Република Унгарија во Македонија Гјулај Смогле, замени градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев, представници од локалната самоуправа и учениците од Основното училиште Григор Прличев. За ова пригода учениците има изработено многу цртежи со знаменитостите на Унгарија. Ние во училиште цртавме цртежи за град, за државата Унгарија. Работки има цртежи многу со сите карактеристики за Унгарија. Сработувавме цртажи за Унгарија, како изгледа знамето и некои кули, мостови или што сака би тоа што не подсеќа на Унгарија. Ние на школа изработувавме најразлични цртежи со кои ќе представивме Унгарија на што не подсеќа. Јас исто така знам дека главен град во Унгарија е Будимпешта, дека Унгарија е во Европска унија и дека поздравот на унгарски е Јона Поткиванок. Замени градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев истакна дека овој ден не подсетува кон се тоа што се стреми Македонија. Охрид, како град и престолнина на хуманизмот, на културата, на просветителството, на милиони години цивилизација и творештва, секогаш ќе биде дел од таа приказна, која што приказна ќе представува дел од се она што треба да се исполни, за да и ние како држава Македонија влеземе во Европската Унија. Македонија, градот Охрид во Република Македонија, има чест и задоволство што побрзо да влезе во Европската Унија. Сомобле, обраќајќи им се на присутните ученици, истакна, јас сум убеден, ако не ти е пред вас, вашата генерација која порасна како дел од глобалната генерација, е повеќе поврзана од било кога предходно. Ова генерација дели заедничка култура и ќе биде способна да се справи со сите предизвици успешно. Вие сте тие кои мора да направите унијата создадена од Шуман и неговите колеги реално да функционира, секој ден да се проширува и обновува. Јас имам само еден совет за вас. Учите за Европа колку што можете повеќе. Користете ги стипендиите како што се Erasmus Plus, унгарските стипендиум Hungaricum, да студирате во европските држави и користете го тоа знаење да ја помогнете на вашата земја да расте и да се развива понатаму. Имаме причина да бидеме горди на 60 години историја на европска интеграција која возможува мир и просперитет на континентот, додаде Смогле.
На одбележувањето на Денот на Европската Унија во своите обраќања замени градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев и првиот секретар на Амбасадата на Република Унгарија во Македонија Ѓулеј Сомогли го истакна значењето за влез на Македонија во Европската Унија и значењето на Европската Унија за одржување на стабилноста на Балканот. Република Македонија повеќе од 10 години чука на вратата за влез во Европската Унија. Многу позитивни задачи се дадени од Европската Унија за да ни се даде зелено светло за влез, потсети замени градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев, додавајќи дека Македонија и македонските граѓани несебично вложуваат напори во исполнување на овие задачи. Охрид, како град и локалната самоуправа преко градоначалникот и сите оние кои што директно или индиректно ги креираат политиките за поубав живот во градот Охрид и во Република Македонија, ги имплементираат сите насоки, сите напори во насока на обезбедување на сите оние критериуми потребни и доволни за влез во Европската Унија. Првиот секретар на Амбасадата на Република Унгарија во Македонија Ѓулеј Сомогли истакна дека Унијата гледа напред на големите прашања од иднината затоа што имаме причина да се чувствуваме засегнати или да чувствуваме дека постојат предизвици кои мора да ги решиме. Брекзит, економската конкуренција од Азија, невработеноста кај младите, масовната миграција, политичката нестабилност во соседството се сите предизвици со кои се соочуваме денес заедно. Today's world politics is in flux. Денес светската политика не е во нестабилна флуктуирачка состојба, на повидок е нов светски поредок. Во време како ова, секој мора да си завземе свое место во новиот светски поредок. Исто така и ние, европејците, заедно треба да си го етаблираме, воспоставиме нашето место во овој нов светски поредок. Сомогле додаде дека за стабилноста на Балканот мора да се забрзат преговорите за пристапување со сите земји во регионот, бидејќи без перспектива за членство, влијанието на Европската Унија ќе се намали што може да доведе до нестабилност. По повод одбележувањето на Денот на Европската Унија, евроамбасадорот Самуел Жбогар истакна дека денес, како га Европската Унија одбележува 60-ти роден ден, исправено е пред низа предизвици, но и избори. This year the EU turned 60 years of peace, prosperity and unity. Оваа година Европската Унија обележува 60 години мир, просперитет и обединетост. 60 години од вредностите како што се толеранцијата и слободите, врз кои се темели нашата Унија. Високата представничка Могерини денес истакна дека ЕУ е избор за граѓаните на Европа, но избори за граѓаните на кандидатите кои сакаат да се приклучат во Европа. Живееме во време на промени, но и на предизвици. Затоа, секој од нашите членки, но и земјите од Западен Балкан, како идни членки, и нивните жители, треба да направат избор како ќе се справат со овие промени и со овие предизвици. Одлична соработка помеѓу Руската Федерација и Македонија. За активностите на Рускиот конзулат во Охрид и соработката помеѓу Русија и Македонија, зборува Рускиот конзул Велимир Стојковски. Тој вели дека во моментов се работи на продлабочување на соработката со Руската Федерација на економски, културен, научен, образовен и туристички план. Почесниот руски конзулат во Охрид работи согласно меѓународните прописи и договори кои што се пропишани помеѓу Руската Федерација и Република Македонија. Првенствена задача, како што вели почесниот конзул во Охрид Велимир Стојковски, е заштита на руските граѓани кои што престојуваат на конзуларното подраче, како и правна заштита на лицата од Руската Федерација. Вториот дел од нашата активност е работење на продолжување на соработката со Руската Федерација на економски план, културен, научен, образовен и туристички. Вие забележавте во изминатиот период дека во областта на културата, економијата и туризмот навистина направивме нешто заеднички со Општината Охрид. Прво во Москва е отворен штанд на македонските земјоделски производи во едно навистина импозантно здание на Москва Food City, каде што има изложено преку 60 на земји од светот, што ќе представува значаен чекор во соработката на полето на економијата преку извоз на македонски земјоделски производи на рускиот пазар. Потоа го промовиравме Охрид како навистина значаен туристички центар од повеќе аспекти пред руската јавност,
навистина тоа најде на еден голем прием, беа акредитирани голем број новинари и тур оператори. Се надеваме дека во таа насока исто така нешто ќе направиме. Конзулот Стојковски додава дека соработката помеѓу Русија и Македонија е на високо ниво и во делот на културата, особено преку организирање на изложби, посета на различни културно-уметнички групи од Руската Федерација со цел да се доближи руската култура поблиску до македонската, но и представување на македонската култура во Русија. Се навршуваат две години од настаните во Комановско дивонаселје, кога во акција против вооружената група 8 припадници на безбедносните сили ги загубија животите. Денеска, две години по тој настан, жителите од дивонаселје и македонци и албанци се со една мисла, никогаш да не се повтори. 9 мај, за некого сосем обичен ден, за некој ден кој што го загуби најмилото, а за Македонија ден кога загуби 8 припадници на безбедносните сили. Денеска се навршуваат две години од вооружената пресметка во Кумановско дивонаселје, која што траеше два дена. Точно две години од како Куманово рано наутро се разбуди од пукотниците кои што доаѓа од населбата Тоде Мендол, попозната како дивонаселје. Две години откако згасна 8 млади животи во борбата за мирот на земјата. Но што точно се случи пред две години? На денешен ден во населбата Тоде Мендол или дивонаселје се случи вооружен судир помеѓу вооружената група и македонската полиција. Судирот траеше два дена, а епилогот од истиот бе 8 загинати припадници на македонските безбедносни сили, 37 ранети, додека од другата страна 10 членови на вооружената група беа убиени, од кои 9 беа косовски државјани. Граѓаните беа исплашени и изненадени, 15-тина куќи беа уништени. Градот го надлетуваа хеликоптери и владееше вонредна состојба. Министерството за внатрешни работи на Република Македонија тогаш соопшти дека е покрената акција со цел откривање на поголема вооружена група која што според тогашните оперативни информации требаше да изведе напади на државните институции. Во престрелките животот го загубија Љубиша Рангелович, Бобан Иванович, Горан Илиевски, Жарко Кузмановски, Исамедин Османи, Саша Самојловски, Нена Церафимовски и Горан Стојменович, кои што минатата недела посмртно беа одликувани со медал за храброст, за покажаната исклучителна храброст и самопрегор во одбраната на територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија од страна на председателот Ѓорге Иванов. За настаните во дивонаселје од февруари 2016 година во Скопскиот кривичен суд се води судско рочиште против 29 лица кои што се товарат за сторени кривични дела, терористичка организација и тероризам. Сите 29 обвинети за кумановските случувања пред судот се изјаснија дека не се чувствуваат виновни. Случајот подоцна се спои со Молња, во која што се води постапка против 8 лица, помагачи на вооружената група од случајот дивонаселје, со што бројот на обвинети се искачи на вкупно 37. Судскиот процес за обвинетите во овој случај се уште трае, а жителите од дивонаселје и македонци и албанци се со една мисла да не се заборави и никогаш да не се повтори. Поради постоење на основи на сомнение за сторено казнено дело фалсификување или уништување на деловни книги, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 54-годишната Еба од Битола со престој во Охрид. На 13 април годинава пријавената неовластено се потпишала во деловната книга за евиденција на присутност за работа за 2017 година, што работодавачот јавното предпријатие Македонски шуми, подречно стопанство Галичица Охрид, уредно ја водело. Тоа го направила утрото при евидентирање на присуството на работа, кога забележала дека за претходниот ден не внесла подпис на местото определено за време на заменување од работа, пошто од раководителот бил поставен знак за отсутност. Тогаш пријавената ЕБ на дознак ката неовластено се потпишала и ставила час на заменување, сакајки да прикаже дека уредно ја евидентирала обврската. Во тоа била забележана од вработена која на таквата неоснована постапка реагирала кон пријавената, при што најнапред вербално, потоа и физички била нападната. При таа караница пријавената ЕБ ја оштетила деловната книга со податоците за присутност.
Уште една информација од секторот за внатрешни работи Охрид. Поради постоење на основи на сомнение за сторено казнено дело кражба на дрва, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 38-годишниот НМ од струшкото село Радолишта. Пријавениот во периодот од 21 април до 1 мај годинава од местноста Мартинов Кутел во атерот на селото Вишни противправно одзел околу 30 метри просторно огревно дрво, дап и бука и сечени и наместени за дотур. Одржана крводарителска акција во Охрид. Акцијата беше спроведена како дел од активностите за одбележување на неделата на Црвениот крст, но и во рамки на годинешниот план. Останува апелот за дарување на крв од крвната група АБ негатив. Во рамки на одбележувањето на неделата на Црвениот крст под мотото на секаде за секого, Црвениот крст од Охрид организираше крводарителска акција на Факултетот за туризам и угостителство. Анета Вршковска Јовановска од општинската организација на Црвениот крст од Охрид истакна дека станува збор за една од редовните крводарителски акции кои се предвидени со годинешниот план. Денеска имаме одзив и од студентите од факултетов, меѓутоа и од граѓанство кои чувствуваат потреба да ја дадат својата драгоцена течност. До сега се земени 15 единици, се надеваме дека ќе го исполниме предвидениот број на крводарување. Јовановска потенцираше дека останува апелот за дарување на крв од крвната група АБ негатив. Во моментов имаме двајца пациенти кои имаат потреба од АБ негатив, така да апелот се уште останува. Сите оние кои што ја имаат таа крвна група можат и во текот на утрешниот ден да појдат во просториите на трансфузионата медицина во Охрид и да ја даруваат својата течност. Активностите продолжуваат и во текот на утрешниот ден за кога е предвиден отворен инфоден во седиштето на Црвениот крст во Охрид за децата од предучилишните установи и учениците од основните училишта во Охрид кои преку промотивни материјали и видеопроекции ќе се запознаат со мисијата на движењето на Црвениот крст, со активностите на Црвениот крст од Охрид и како се станува волонтер во организацијата. На покана на директорот на Агенцијата за супервизија на осигурувањето Климе Поповски, делегација на Основното училиште Христо Зунов, составена од наставници и ученици, посетија повеќе институции од областта на финансиите и осигурувањето на Република Македонија. Учениците и наставниците од Основното училиште Христо Узунов ја посети Агенцијата за супервизија на осигурувањето на Република Македонија, каде беа запознаени со потребите од осигурување, видовите осигурување и начинот на осигурување. Потоа беше посетена и Комисијата за хартија од вредност на Република Македонија. Делегацијата беше примена од страна на председателот на Комисијата Елизабета Чингаровска, која на учениците им одржа предавање за хартиите од вредност и како се тргува со нив. Учениците од двете институции добија соодветни подароци во книги и друг рекламен материјал за наведените институции. Охридските ученици ја посетија и канцеларијата на фондови повеќе штедење, каде на учениците им се објасни што се тоа фондови и на кој начин може да се штеди во нив. Крајна дестинација беше посетата на Народна банка на Република Македонија, односно музејската поставка на нумизматичката збирка што ја поседува банката. Со тоа учениците и наставниците од Христо Узунов беа запознаени со паричните средства кои од минатото до денес се употребувале во Македонија. Директорот на Основното училиште Христо Узунов Тони Симоновски изрази благодарност до сите посетени институции за нивниот прием и професионален однос во спроведувањето на посетите и секако, како што вели, за дадените нови сознанија кои беа стекнати, а кои ќе бидат од огромна корист како за учениците, така и за наставниот кадар. Во текот на денешниот ден во централниот објект на детската градинка Јасна Ристеска беше одржане завршни активности од проектот Рециклирање со имагинација и здрави животни навики кои што се однесуваат на стекнување навики кај децата во одржување на хигиената воопшто во средината каде што живеат. Целта на проектите Рециклирање со имагинација и здрави животни навики е децата да научат дека со рециклирање пластиката и хартијата можат повторно да се искористат за некоја друга намена и од нив да се создадат други добра кои можат да се користат за да не ја загадуваат планетата Земја. Основната порака на дечињата кој што ја усвоја и ја предадоа на присутната публика, особено на родителите, беше токму тоа дека резервна планета немаме
и порака до возрастните исто така се грижат за планетата во која што живееме, вклучувајќи ги тука и основните ресурси, како чувањето на водата, на енергијата, на сите природни фактори кои што ги имаме, да не ги злоупотребуваме, него да ги користиме онака како што имаме потреба, без при тоа да се обрнува внимание како тие се трошат и колку од нив треба да се троши, со цел да ја оставиме и на идните генерации, дека природата ни дала многу богатства, но не се само за нас, туку дека тие треба да се остават и на идните генерации. Во текот на годинава, како што вели директорката Костеска, се реализираа многу проекти кои што се во рамки на програмата за рано учење и развој и се спроведуваат во сите објекти на градинката и со сите згрижени деца во неа. Во рамките на сите проекти кои што децата сега ги промовираат, односно ги презентираат пред присутните публики, се интегрирани сите проекти со кои што работиме во текот на годината. На ваков начин децата се едуцираат како правилно да се однесуваат, како безбедно да живеат, безбедно да се однесуваат во средината, што може да се користи, што не може да се користи. Завршните манифестации од проектите што се реализираат во градинката Јасна Ристеска започна на 5 мај, кога во градинката Лихнида беа презентирани проектите за мојата безбедност се грижиме јас и мојот пријател полицаец и бонтон однесувај се убаво и пристојно. Вчера во објектот Билјана беше представен проектот за градот низ детските очи, а во текот на утрешниот ден ќе се одржи завршна презентација на проектот Семејство и семени вредности во објектот Развигорче. Културно-уметничкото друштво Дримкол од Вевчани со концерт одбележа 70 години организиран фолклор во Вевчани. Презентирани биле вокални и орски изведби од Западна Македонија, Повардарието и Пиринска и Егејска Македонија и обредни сценски адаптации од Вевчани кои што предизвикале возбуда кај многобројната публика. Во Домот на културата во Вивчани со спектакуларен концерт културно-уметничкото друштво Dreamcall на 7 мај прослави значен јубилеј за Вивчани, 70 години организиран фолклор. На самиот почеток на програмата бил прикажан документарен филм кој преку фотографии и видеоматериали, живи сведоштва на стари луѓе и изјави на сите досегашни раководители на фолклорните групи во Вивчани предизвикал силни емоции кај публиката. Покрај филмот уште поголема возбуда кај присутните предизвикал настапот на фолклорниот ансамбл Dreamcall кој на еден достоинствен професионален начин презентира вокални и орски изведби од Западна Македонија, Повардарието од Пиринска и Егејска Македонија и обредни сценски адаптации од Вевчани. Вечерва беше величествена, бидејќи најдоброто, најквалитетното и најкарактеристичното од фолклорот на етничка Македонија беше најуспешно презентирано од страна на вештите играорци, свирачи и пеачи на културно-уметничкото друштво Dreamcall од Вевчани. Киткастата и во голем дел оригинална и уникатна носија која што може да има фолклорен ансамбл од највисок ранг. Dreamcall ја поседува и достоинствено ја презентира на сцената. Ова е својствено за Вевчани, која јас секогаш го нарекувам тврдина на македонштината и македонската држава. Од името на Софам Циов за Македонија дојдов со најголемо задоволство да честитам еден голем 70 години организиран фолклор во Вевчани и да им признаам на вевчанци дека горди сме што Dreamcall постои во Македонија, изјавил претседателот на Сојузот на фолклорни ансамбли и Циов за Македонија Антонио Димитриовски. Поради големиот интерес биле одржени два концерти во Вевчани, од културно-уметничкото друштво Dreamcall најавуваат и приказ на јубилејниот концерт во Скопје и други градови во Македонија. Од содржините кои што ги подготвивме за овој дневник, проследете и временската прогноза. Времето денеска во регионов променливо облачно и посвежо со повремени врнежи од дожд со слаб до умерен интензитет. Во западните делови од земјава врнежите беа пообилни. Температурата се движи во интервал од 13 до 22 степени. Времето утре ќе биде сончево со умерена облачност, во западните делови променливо облачно. Предпладне со повремен дожд со слаб интензитет. Од четврток до сабота времето ќе биде стабилно со умерен до засилен јужен ветер и со значителен пораст на дневната температура на воздухот, особено во петок и во сабота.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.